Повелете, прашање. Нашиот став околу тоа прашање, околу прашањето за предвремени парламентарни избори е јасен, недвосмислен, конкретен. Парламентарни избори ќе има во 2024 година, следните парламентарни избори ќе бидат редовни избори. Оваа влада има полн легитимитет и во периодот што следи да ги спроведе сите реформи, сите процеси, сите проекти и сето она што значи добро за граѓаните, подобрување на стандардот на граѓаните, и токму во овие 2,5 години има полн легитимитет да го стори сето тоа. Во делот на калкулациите и во делот на сите оние лажни обвинувања и прифаќање на понудите, тоа е лицемерието кое што го има ВМРО-ДПМНЕ, сѐ со цел да издејствува, да избоксува предвремени парламентарни избори кои што на граѓаните во моментот не им се потребни. На граѓаните не им се потребни предвремени парламентарни избори секоја година, и со тоа значи дополнителни укочувања на процесите на системот, туку напротив, потребно им е сето она што се залагаме, односно спроведување на владината програма, на мерките кои што значат подобар живот, кои што значат подобар стандард и кои што значат подобро справување и со енергетската и со здравствената, а притоа и економската криза која што се соочува нашата држава. На граѓаните им е потребна одговорна влада, влада која што знае да се справува со сите овие предизвици и која што ќе знае да ги реши сите овие проблеми. Така да, блефовите кои што ги има ВМРО-ДПМНЕ и блефовите кои што ги има Христијан Мицковски не поминуваат, затоа нашата порака е јасна. Следните избори ќе бидат во 2024 година и ќе бидат редовни парламентарни избори. Ви благодарам.